Thank you.
сега игра Елвира од Весела Женово.
momci, to je orkestar Super momci. A sega igrat od mukota ženamo Ramiza. Сега игра Самира од Джевата Черкамо. Очень
за времено. А сега лагам, Майот, Принц, нашиот Јаку. Сега нашиот принц, нашиот Јаков, ќе имате еден мал наступ. Ме мола пажливо гледајте го и после очекуваме еден, наравно, еден огромен аплауз за него. Hey, yo, Jason. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Say something to her. Holla at her. I got one question. How'd you fit all that in them jeans? You know what to do with that big fat. Браво, браво, Јакубе, браво, Принце. Цугаве, цугаве, цугаве. Браво, браво. А сега можете наравно да станете и да играте. Се надевам дека се опоревте за сега. Thank you.
Коле на разлиш. А сега оди внимание. Сега играт. Газът на Ферди. Еме специално от нас оркестър Супермомци. Екстра голем поздрав за Газда Ферди и за Газарица. За Перихан, значи му честитаме сватбата на Мариот, на Якуб, па ишела за Зета, си го видите. Јала е. Јала, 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 имам сина лепотана, моја снаја, као вила, као паризона сија, дао сам ти пријателу, од оговору сам си тео, брилијанте сто, дуката, један Ферари и пуно злата, јала, јала.
Поздрави на слава! А сега играт газдарицата Верихан, Адреналина, майстори! Ту су живе девла, адреналини, адреналини, адреналини. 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 О, гелела, и камерала, не гасни мине на попараци.
сега играт Сарбавајот Муса.